Оваа сабота, 6 април, ќе се одржи третото издание на турнирот Охрид Open 2024 во Олимписко теквондо. Турнирот е во организација на теквондо клубот Хваранг Фист од Охрид, а ќе се одржи во Спортско-рекреативниот центар Билјанини извори. Покрај од Македонија ќе има и натпреварувачи од соседните земји, а гостин и на годинашниот турнир ќе биде нашиот олимписки медалист Дејан Ѓоргиевски. За организацијата на самиот турнир, учесниците и очекувањата поразговаравме со Ангела Ѓоргиевска и Стефан Јосифовски од Организациониот одбор. Викендов ќе се одржи третото издание на турнирот Охрид Open 2024 во Олимписко теквондо во организација на теквондо клубот Хваранг Фист. Па кажете ни детали за овој настан. Настанов ќе се одржува во Билјанин извори во салата. Ќе започне во околу 9 часот со борби, но отварањето ќе биде околу 13 часот. На него очекуваме да бидат гости градоначалникот на општина Охрид, градоначалникот на општина Бутел и на Ѓорче Петров. Што значи и опфаќа олимпиското теквондо? Што е дозволено, што не? Олимпиското теквондо е всушност спортскиот дел, спортската борба од таеквондото. Олимпиското теквондо се заснова повеќе на поинт систем. Опремата е целосно електронска, бодувањето е само електронски. Превладуваат ударите со нога, удари со рака е дозволено само еден во телото.